Членовите на иницијативниот одбор на пензионерите од Кочани, кои протестираат и бараат линеарно зголемување на пензиите и утврдување минимална пензија, денеска одржаа состанок на кој беа информирани за средбата на претставниците на иницијативните одбори од општините во државата, која се одржа во Велес, и договорените активности се до генералниот протест на 20 септември. На состанокот беше договорено во Кочани да се одржи уште еден протест, и тоа на 6 септември, среда, во градскиот парк во 18 часот. На истиот ќе се споделат информации за тековните активности кои се преземаат од сите засегнати страни. Покрај тоа, договорено е членовите на иницијативниот одбор да ги преземат неопходните мерки за што подобра организација и масовно присуство на генералниот протест во Скопје, закажан за 20 септември во 11 часот пред Владата на Република Македонија. Тоа значи обезбедување автобуски превоз, правење списоци на пензионери кои ќе учествуваат на протестот и други организациски активности.